Со низа настани преку целата година, Општина Штип постојано води грижа за почитувањето на правата на децата согласно Конвенцијата. Бесплатен престој и грижа за децата со попреченост или самохрани родители, бесплатна градинка, отворење на хетерогени групи од 2 до 6 годишна возраст, обезбедување сензорни соби и друго, се дел од активностите на самата општина во однос на дечињата. По повод Светскиот ден на правото на децата, М-Нет телевизија разговараше со советникот за родова еднаквост, Вања Џамбазова Николовска, која вели дека општината се труди секоја година да ги зголемува можностите и финансиите за почитувањето на правата. Во однос на Светскиот ден на детето, Општина Штип во текот на целата година води грижа за да се почитуваат правата на детето согласно Конвенцијата. Ние во текот на годината реализираме низа активности, манифестации, мерки, кои што гледаме да се почитуваат правата на децата. Дел од активностите, односно мерките кои што ги презимаме, значи, Општина Штип обезбедува бесплатен престој за децата со попречености, за децата со ретки болести, за децата кои што потекнуваат од самохрани родители, кои што се корисници на гарантирана минимална помош. Исто така, бесплатна градинка обезбедуваме и за дечињата од ромска националност. Оваа година имаме вклучено околу 40 дечиња. Така што гледаме, нели, да се зголеми капацитетот, односно да бидат овие дечиња вклучени во предучилишно воспитување. Исто така во населбата Три чешми во тек е отварање на една хетерогена група за дечиња од 2 до 6 годишна возраст. Она што додатно го истакна Џамбазова Николова е тоа што општината води грижа во сите основни училишта да креира можност за децата полесно да се вклучат во образовниот процес. Водиме грижа за дечињата со посебни образовни потреби, односно во сите основни училишта. Креираме можности за да можат овие деца полесно да се вклучат во образовниот процес. Скоро во сите основни училишта обезбедивме сензорни соби. Во основното училиште Ванчо Прке обезбедивме гасеничарка, кој што оние дечиња кои што се со инвалидска количка можат, нели, да се движат по скалите. Обезбедивме образовни асистенти за учениците кои се со попречености. Реализираме низа манифестации, ги одбележуваме Априлијадата, одбележуваме Велигден, одбележуваме Недела на детето. Отворен е мал групен дом за децата без родители и родителска грижа, каде што Општина Штип обезбедува човечки ресурси за да функционира малиот групен дом. Исто така во дневниот центар за аутизам обезбедуваме човечки ресурси, исто така да функционира и дневниот центар. Инаку, Светскиот ден на правото на децата се одбележува секогаш на 20 ноември, кој има за цел да го сврте вниманието на широката јавност за сите обврски кои општеството ги има кон децата, како и најважните проблеми со кои се соочуваат тие.